Председателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски преку Сдруженијето Институт Балкан Про Европа Скопје доби 260.400 денари од Министерството за култура на годинешните конкурси за финансирање проекти од национален интерес за 2023 година. Поддршката од Министерството е за 3 проекти: Музиката не сплотува, ајде да пееме, за проектот Национален интерес во културата од музичката и музичко-сценската дејност, за кое се предвидени 130.000 денари. Вториот е од областа на музејската дејност и заштитата на нематеријалното културно наследство. За овој проект, четврта школа за византиско и османлиско културно-историско наследство, институцијата ќе додели 50.400 денари. Третиот проект е од областа на заштитата на недвижното културно наследство и аудиовизуелните добра, за креативните работилници за културно наследство, односно за проектот Создавање на свесност, урбаното културно наследство и европскиот плурализам, Сдруженијето ќе добие 80.000 денари. Проверката на АЕДНОН покажува дека Институтот Балкан Про Европа Скопје има 8 сопственици, меѓу кои неколку звучни имиња. Најпознатото име е Александар Даштевски, председателот на Државната изборна комисија. Универзитетскиот професор за прв човек на ДИК беше предложен од ВМРО ДПМНЕ, каде што бил и член. Од 2000 до 2003 година беше помошник директор на Царина, кога таму директоруваше Драган Даравелски. Даштевски, како председател на Комисијата за заштита и спречување на дискриминација, остана запаметен во јавноста по тоа што му даде позитивно мислење на Никола Груевски дека е дискриминиран во судски процес. Даштевски својот удел воопшто го нема пријавено во анкетниот лист до антикорупцијска. АЕДНОН го побара председателот на ДИК Александар Даштевски, кој рече дека заборавил дека бил еден од сопствениците на Институтот Балкан Про Европа. Не сум дел од тоа е од пред 10 години, сум заборавил дека функционира. Ако функционира, тоа е само проформа, не работи, нема никаков проект, никогаш не ни работело. Истиот тој Институт Балкан Про Европа од Скопје, кој според Даштевски не бил активен, доби 3 проекти од Министерството за култура. Да видите со Корнелија, она го водеше тоа. Ке излезам од тој проект и готово. Ниту сум конкурирал, ниту сум барал нешто, истакна Даштевски во телефонскиот разговор. Уште едно име кое е познато во јавноста, а е дел од институтот, е Живко Груевски, директор за корпоративни комуникации и односи со јавноста во Euromax Resources. Собственичка и воедно управител на Сдруженијето е Корнелија Чипушава Спасовска, која е ангажирана во СОС Детско село на проект на меѓународно ниво. Председател на управниот одбор на СОС Детско село е Александар Трајковски, кој истовремено и е председател на Комисијата на музичка и музичко-сценска дејност, кој одлучувала кои здруженија ќе ги добијат парите од Министерството за култура, а меѓу нив и Сдруженијето на Корнелија Чипушава Спасовска. Трајковски заедно негира какво било поврзување на доделувањето на проекти и евентуален конфликт на интереси. Процесот се одвива според однапред утврдени строги критериуми и бодување на секој проект поединечно. Јас имам ангажмани на повеќе места од областа на културата, образованието и хуманитарната дејност. Соработувам со многу квалитетни луѓе и организации. Најголемиот дел од апликантите на конкурсот ги познавам лично и отфрлам било каков обид за нарушување на мојот личен и професионален интегритет и кредибилитет, граден со години. Ке повторам, целиот процес е транспарентен и лесно проверлив. Во системот на Министерството за култура се евидентирани 3355 пријави на годишниот конкурс за финансирање на проекти, а вреднувањето на проектите и на програмите беше извршено од страна на стручни комисии. Комисиите се составени од стручни и компетентни лица во конкретната област, со почитување на принципите на соодветна и правична застапеност и непостоењето на судирни интереси, стои во образложението од култура.